Добро на следващото видео на Indigo, така што гледате денес как ја снимаме. Јути Енди два дена те нема на камера и одма значи шок. Не знам што ми текна, ова не беше ич планирано, направив пренк. Видеоа ќе видае како пренк на најдобри друга. Сега како се дешаваше се? Нешто се допишува и мене ми текна и со сама трета тема и да видам како ќе реагира. Пред тоа ми пиша девојче Топаловски династ. Ја ама инста знам. Машко Енди зона значи идете и улете туда ма брра. Оно ми пиша, позваме у следно видео. Ја викам добро ако не забора. После оно кажа, немам што да правам, да едитирам видео. Извинете, my friends, ай нешто друго. Чи бре, ја да не одоволекувам многу. О боже, колку се немам бричено, ни шишено, ни ќути. Ќути Енди се јак стана. Ја да не одоволекувам многу, ајде да започнем. Ноно пишува у групата кој сака да му едитирам видео. Ако му е мака, нека пиши. Нека дса да ми е, донесо дса ми. Ја му пишам, ја се откажувам, му пишува шо. Цар, одијата. Зошто бе? Не знам, изгубив мотивација. Не знам да нешто тогаш фан фект на вистина размислував во тој момент и му пишав прво на секува. И ми се секува се зеза, ама и он свати озбено ми зашто ќе се откажав. Значи чути беше смеење тоа, сакав да му пишам на секува. Немој бе да бидеш ко мен. Топаловска пишува лаже суш. Секува за не, не лажи, приватен. И пишам Топаловска. Сеја јас ке почнам. Значи почни, може нешто да средиме јутубер со јутуберка. А? Чути. Сега ги бриш видеа, може срце, а оно секува, знаете, ко мене влага сегде. Но Ноно пишува со среќа. За мене ме доста е на риш. Бреци. Така не бе мене за тоа не ме вива. Зошто бе не за мене? Ме тагнува, не се откажувам, же можеш ти. Или секува ми пишува, джабе, не почна на пола успех. Да, немој, не се откажувам. Да, джабе, не почна, чути кој ти кажува. Ха-ха-ха, брат, ти да снимаше, ти имаше сега 2500. Знам, јас со 30 видеа 450. Шо са нешто се фалиш? А јас со 200 вида. Шесто су. Слика некоја ми прат. Топава слишува уште и веки ми вика да почнам, ама не. И со неја почнам. Секува и ку 69. Не бре, нема женски ютубери. Не ме бива за тоа. Знаеш колку ќе боја? Јас 535 имам. Не ме бива. Не те бива. Ха-ха-ха, не ни проба. Оно ми пишува, Инди не се откажувај, мака ќе те ко мене. До сега ќе имав двака. Су, мене ме боли. Не знам брат, некако. Са дели ќе пукам, секоја зазвика, тој еден ка. Топаловска, вие продолжете сите, не се откажувај. Е, ти си мој. Не се откажувај, Ан. Мака ќе ти е ти кажам. Анди, Анди, врати се, баба. Значи, секоја шта ти е, бре. Нека те лаже, јас снимки ксисто суба имахме. Да, иначе, Ноно, ако не знаете, е јутубер кој што се откажа, не знам ни ја зашто, со него може се задам 100 супуште кој. Ако престаниш, немаме контакт, не. Цар, блискувек ми исто терафме до 500. Не се откажува Енди, најозбун. Може ме јас и ти најозбун. Чути, шо тит ке ти е за секој ден да ставаш вид. Еднаш во денот. Тај ке ти вика некој те мачи, не, така да иди далје гази се. Точно можеш ти си те веруваме во теб. Не бе тешко, да искажи се, ај. Шо, шо тешко праш, некој ден ти е тешко видео да редиш. Еле брат, не можам. Нема мотивација кај ќе дигам пикнам и ке има. Пишам пак брат, не знам едноставно. Ама не се откажуј, оди слушне за јутубе. Е така, шо? Ми праќа слика се за тоа. Ја имам слушната и па помисли малце. Ама мене брат ме боли кој шо мислит си одам по мој сон и так. Валјда, да и тоа е тоа. Зашто бе леле, оставам простор на други. Јас ќе се вратам и ќе речам во ком сите Енди врати се. Ке се вратиш. Ноно, цар, цар. Немој, му пишам, ке видиш и си ретар најголем шо постои. Упо се крена сега. Фала ви многу шо ме подржувате, ама тоа е. Немој да му врати се. Немој бета му врати се. Не се глупирај. Себе шубав. Инди бре, не се глупирај. Јас не се вратям, ако не се вратиш Енд. Знам, ама знаете што? Јас ке избришам канал, ако не се вратиш. Врати се, не се глупирај. Не пари греш како мене ти кажа. До сега трика ке имав, пауза 2 години. Враќете се 20-та. Ако ама брат, стварно враќете се, ама нема ама. Ало, враќете се. Но, ако бар малку се ме сакаш, ке се вратиш на јета. Енди, ако бар малку не сакаш, ке се вратиш на јета. А вие сте мој, сите ве сакам. Цела Енди зона. Оно пишуваш, има врска, дали те сакам со јета. Има човек, нема. Ама сослушајте ме, може? Абе, те, идам да избришам видеа и ја. Како пропаѓа јета, мак, МКД, браво, на сите. Чекај, колко се покажувате пред сенава? Веки иде, не се глупирај, осте бебе, ако решиа, немаш да се вратиш, сите големи се вратиа. Може да се искажам се, слушате да ви кажа,
Кажам, ја нешто, слушате, мацам се искрен, хај да слушам. И сега гле, слушајте до сега денес, енди нема контент, но тек на едно видео да се снимам, а не успешно. А тука не снимам вопшто видео, туку гледав како да ви ти повозам што мацу филмот, дека одма ако беше ке видеа пренк и ке немаше да чита цел прак и затоа да ги повозам со филмот и на нешто друго. Инди нема контент и му текнал едно видео да снимам, а не успешно. Изгубив мотивација, на Инди му текнал да прави пренк, да види дали навистина заслужува да е на јата. Нема откажување, само дека сакам да ви кажам дека ова беше пренк, дека и Топалска кажа да ја поздравам. Може и претлив. Не знам, ја би чутел. Само би чутел ја. И ми текнал да ве пренкам, вака сите, и ќе бидете поздравени. Реши ги бре. И сега одиме тука, еј, обичите. Тука да ќе беше смејање, сите ќе те задолам, ќе те... Са... ќе те... ќе те намикнам. Но, крал. Не ме да ми скажаш пред очи. Не ми спаѓа пред очи, значи сите, значи сви хит, сви хит. Пред леле, шо ке ти се смеја? Ке те убивам, бре. Оу, ама бе, возех во филма. Ке те задавам, бре, леле. Благодари се на КВ, инако лошо ке беш. Деки, ми е... Деки, ја нас огром поздрав до Деки. Но, секоја среќната девојка, или Деки, како сакате кажете. Топаловска, така да огромен поздрав до тебе. Чути само, само ти чути, нешто друго. Слушам, така да и веќе е тоа на со друг акаунт. Така да, фала ви на сите што чувствува тој видео, знам дека ќе ме убиете, ќе ме видите. Ама ќе чутам, брат, толку. Значи, сепак, тоа ќе биде сезон видео на Индигао, доколку ви се допадна, оставете лайк, не дисак, ние се гледаме нарвна прилика, една ништо да кажам, пишете доле во коментари, хештег Ендизона, за да бидете поздравени во нареното видео, така да кој што гледате, значи, не се шишам, значи, чути, ќевав треба да се опрема, значи, Инди, ќевав, чути. Ние се гледаме нарвна прилика, како награда цеко видео, рапапапа, па, не копирам, брат, тук, поздрав.